вечер, Македонија! Моето име е Ненов Маријан. Јас веќе година и пол протестирам пред оваа шарена порта овде и пред криминалната регулаторна комисија за енергетика. Но не сум сам, со мене има и други соборци. Вечерва ќе ви кажам збор два за криминалот и за еволуцијата. Дали знаете дека со секој поминат ден нивната сметка во банка е се појака и појака? Дали знаете дека и денеска повторно не задолжија? Дали знаете дека додека ние протестираме, они прават планови за некој си парк на мајмуни во аеродром? Па зошто? Зошто да не ги трошат парите за парк на мајмуни, кога си имаме златно собрание? Впрочем, да ги поставявме тие мајмуни 50 години во собранието, сега ќе бевме на нула, а не во зијан. Дали мајмунот настанува од човекот? Меѓутоа, има уште една класа, освен мајмуните и луѓето, а тоа се не луѓето. Токму тие прават мајмунлаци и токму тие прават криминал. Пред 4 години, точно во јуни месец 2012 година, нашиот екс-премиер отиде во Русија и тамо се сретна со еден криминален бизнисмен, Леонид Лебедев. Тој е собственикот на една голема компанија која што денеска ја поседува Балкан Енерджи Груп. Неговата десна рака, Андреј Королев, пред недела дена беше уапсен во Будимпешта, а се надеваме дека и тој лично ќе биде уапсен, бидејќи е гонет од Руската Федерација. Неговите компании се мајки на други компании кои што се регистрирани на офшор дестинации. Компаниите Битар Холдингс, кој што е регистрирана на островот Джерси, токму оној остров со кој нашиот моментален премиер склучува некаков договор, и компанијата Кордикор, кој што е регистрирана на Кипар, повторно офшор дестинација. Овие две компании се собственици на Балкан Енерджи Груп, компанијата која што е моментално најомразена во град Скопје. Оваа компанија ги краде 40.000 фамилии и тие пари завршуваат токму тамо, на Кипар, а потоа дали во некој приватни джебови не знаеме. Затоа моите соборци ме замолија да поставам неколку прашања. Зошто, господине Груевски, се сретнавте со Леонид Лебедев? Зошто веднаш по вашето враќање формиравте БЕК? Зошто, господине Груевски, бевте против промена закон за енергетика, како да таа компанија БЕК токму ваша? Дали, господине Груевски, се финансирате од оваа компанија? Дали сте го пријавиле и тој имот? И дали вашите соборци знаат за тоа или тоа сами го правите? Затоа на сите криминалци и на нивните помагачи ќе им кажам само 3 збора, а тоа е одговорност, апсана и конфискација.
I sobrali sme ovde da vi kažeme neka nema da vi pomine i zato velime na pasaran!